Сметам дека политичката корупција толку длабоко вкоренета во македонското општество, во системот, во институциите, во животот на граѓанките и граѓаните, може да се искорени доколку целото општество со сите своји капацитети се вклучи во општествен процес кој ќе придонесе кон надминување на политичката корупција. За такво нешто да се постигне, не може само четворица да преговара. Сметаме дека, и тоа сме го кажале не знам колку пати во изминатата година, дека граѓанскиот сектор, невладините организации, граѓанските иницијативи, меѓутоа и политичките партии, дури и оние кои не се парламентарни, треба да бидат вклучени на различни начини во овој процес, бидејќи ако се ограничи овој процес само на четворица мажи, би требало да очекуваме дека уште повеќе работа ќе имаме и по некои евентуално приближно фер, демократски, слободни и кредибилни избори.